Благодарение на безалтернативното учество во антифашистичката народно-освободителна борба во текот на Втората светска војна, македонскиот народ го извојува своето право на државност. Во тој грандиозен миг од македонскиот 20 век, особен печат дадоа личностите, прекалени од предходните борби за национална и социјална слобода на македонскиот народ. Личности кои има различни идеолошки определби, но кои во тоа време борбата за национална слобода ја поставија над сите други идеолошки и политички цели. Прогласувањето на Демократска Федерална Македонија на 2 август 1944 година и изборот на Президиумот на Асном представува голем историски чин во борбата за државност на македонскиот народ. Другарки и другари, народни представители, во овој момент, во ова историско место, Свети Отец Прохор Пчински и на овој историски ден Илинден, кога објавувам дека е отворено првото антифашистичко собрание на народното ослободување на Македонија, душата ми е преполнета со радост и пред премрежените очи гледам како се раздвижиле сите реки, од Чиња и Вардар до Места и Бистрица. Заплускујате целата македонска земја, сакајки да измијат од македонскиот народ 10 вековниот ропски срам, од пропасти на Самојловата држава, за да се роди денеска нова, светла и слободна македонска држава. Во овој момент, земјата на нашите покојници, многубројни народни герои, паднали и посејали коските си по цела Македонија, им стануе полека. И они во мир веќе го гледаат изгревот на нашата слобода. Гледаат идеална дружба на старите илинденци, на Гоце Делчев и денешните илинденци, младата македонска војска и поставените темели за остварението на идеалот на две поколенија, на две епохи, слободна, обединета Македонија.